Добре дојдовте во ова ново видео и денес ќе ви покажувам како да го симнете софтверот за вашиот маус. Секако имате софтвер за вашиот маус, доколку вашиот маус е гејмерски или некој од поскапите. Па прво што треба да направите е да отворите веб браузер и да го свртите на маусот од позади и да го видите моделот. Потоа на Google да срчнете за моделот на вашиот маус, празно место, софтвер. Како што гледате, тука ни излегоа некои страни, јас користам X7 маус и ова е страната за мојот маус за спецификациите, значи ова не е точната страна. Значи точната страна е првата која што пишува driver download. Сега, можеби ќе видите повеќе драйвери, како што ми е на мене, но можеби ќе видите друга страна ако не користите X7 или A4Tech, тоа е сосема нормално. Значи, само ќе го најдете вашиот модел. Еве, мене ми е тука, 7 Keys Edition, X710BK, ете го. И потоа треба да кликнете Download. Или пак, како што мене ми вика и 7 Keys Software, како копче. Компатибилно со Windows 10 64 бит, тоа значи дека е се во ред. Сега ќе го убрзам видеото за да се симне. Како што гледате, дечки, се симна и сега ќе треба да кликнете десен клик ако е zip или rar и да го екстрактнете. Ви препорачувам да користите WinRAR за да го екстрактнете ако е во архива. И сега за последно треба да го инсталирате, значи само да кликнете на него и install. Знаете, и ќе кликнете Finish и потоа ќе ја имате програмата инсталирана. Како што гледате, мене ми работи, мене ми е маусот со, може да го програмирам маусот и како што гледате, отварам DPI settings сега. Ве молам, фоловнете ме на Twitter и исто така видете ја мојата страна во дескрипција.